Како се чувствуваш сега? Убо е, убо е. Ме оперисаја од крајници, ми ги истадоја крајници, бе. А, крајници. Крајници. Убо е, многу е убо. Немаш некоја жалба, нешто да се поплачеш, нешто ти смета? Немам, немам. Многу е убо. Од условите си задоволен? Убо е. За да не искочи тоа ти се препичвам нешто, јас една молба имам, ама нема, мислам, се е убо. Не, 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 кажи, кажи, слободно те молам, кажи. Ако може, министре, креветов да ми го преклајте кај вратана. Добро, ама добро, не е препичвање, ништо. Ама нема проблем, а зошто, зошто, шо е? Ми горчит уста. А, ви горчи устата. А зошто? Ами кога иде докторот сабајле, кога ќе влезете од вратана, така? Прво ги прегледвит овие што се до вратава. И овај со килава што ќе го фаштат за мадинава, ќе го фаштат. После ќе појдат кај овега овде со хемороидиве, раката во газон ќе му ја клајт. И после прстите мене во уста ми ги клават. И ми горчит уста. Па ако мојт да ми ги преклајте креветов, да ми го преклајте овде до вратана. За два дена сјом, да не излезе се дека нешто се препичвам јас, ама. Па ќе гласаме за вас. Само ми горчит уста.